А сега е вистинско време за гости. На крајниот агол од студиото, нашата Ирина веќе ги пречека нејзините гости. Имаме полна куќа гости ова утро. Добро утро за Сашка Крстевски, наставник по хемија и производител на природна козметика и вашите ученици. Иренче, добро утро и за тебе. Јас предпоставувам дека ќе имате одлична дискусија и нешто многу интересно, може би долго не сме говореле на оваа тема, да им откриеме на гледачите. Токму така. Сузе, добро утро до тебе, добро утро до нашите почитувани гледачи. Како што кажа Сузе, полна куќа, полно студио, преубави гости, млади деца и нивната наставничка, Сашка Крстевски, која што е наставник по хемија и воедно производител на природна козметика. Наставник по хемија во основното училиште Крсте Мисирков и овде е заедно со нас, со незините ученици од 9-то одделение, кои што се прекрасни деца. Имавме можност половина час пред разговорот да ги запознаеме. Исклучителни деца, како што кажавте вие. Деца кои што ја представуваат и вашето училиште по надпревари, по хемија. Тие самите ќе се представат и ќе си кажат кој на кој надпревар учествувале, а јас ќе кажам дека до мене е Мила, Бисера, Матеја и Хамза. Ги запамтив имињата, не ве погрешив, нели? Добро утро на сите. Добро ни дојдовте, ви благодарам што станавте вака рано, иако сте втора смена на училиште, така ни кажавте. И сега прво разговорот ќе си го започнеме со вашата наставничка Сашка, која што ќе ни каже за ќе направиме за почеток една паралела околу органска, природна и веганска козметика. Вие донесовте овде и примероци од вашата козметика, од она што се произведува, ама и да за почеток да ни кажете што е што. И од што е составена природната, од што органската и од што веганската козметика? Така, добро утро. Добро утро, Ирина. Добро утро на сите во студиото. Добро утро на гледачите. Благодарам за можноста да се презентираме. Не само јас, туку многу подраго ми е кога вака имам мој тим со мене, а ова се моите дечиња. И уште неколку ни се на училиште, тоест дома, не беа во можност да дојдат. Прашањето е многу убаво и е многу корисно, затоа што сметам дека после толку години во правење и изработка на природна козметика, најмногу треба да обрнеме внимание на едукација. Што значи кога ќе постигнете по некој производ, што значи да земете природен, органски, вегански или комерцијална козметика. Значи, под веганска козметика спаѓа секоја козметика која што во себе и во својот состав не содржи компоненти од животинско потекло. Природна козметика е козметика која што се темели на природни компоненти, но не мора да биде 100% од природно потекло сите компоненти, може да содржи и компоненти кои што се од синтетичко потекло. За разлика од неа, органска козметика веќе е козметика која што се темели на компоненти кои што се произведени во земјоделието под строго контролирани услови. Значи, не сме и не постои можност и шанса да тие компоненти бидат интоксицирани со химикалии и хемиски субстанции. Е, затоа е важно да знаеме што е органска козметика. Што е што? Убаво објасните сега. Вас ви помага многу вашата професија, хемијата. Сигурно е основа во ова што го работите вие во природната козметика. Меѓутоа, потребно е сепак некоја доедукација. Така, Како што ми кажавте пред разговорот, се едуциравте во странство, така? Во Србија? Вака, да, значи, оваа линија, овие производи се природни производи, природна козметика и органска, која што не може да ја правиме дома. Значи, не можеме да правиме од восок и од масла, туку бара да се тоа емулгатори, да се емолиенси, да се конзерванси. Значи, се што треба да содржи една козметика и да биде микробиолошки исправна. За тоа, да, треба доста учење
и јас одлучив да се едуцирам во Белград за почеток, кај мојата менторка Маријана Милосавлевик, исклучителна жена и мислам дека една од најдобрите во оваа област. Потоа во Ниш, така што не застанувам тука, се едуцирам постојано и ова што го работам, стојам зад него 100%. Колку време е потребно еден производ да се изработи природен, природна козметика? Еве, овдека има и во нашето студио, вие донесовте креми, сапуни, ќе ми помогнете тамо од таа страна, кај што се лосионите? Тука имаме, имаме етеричен парфем, имаме сирум, хиалуронски сирум, млеко за чистење, лице, одстранување водоотпорна шминка, лосион за тело и имаме природни сапуни. Колку време е потребно? Па, многу време е потребно. За состојките, така, за сигурно значи, години. Многу е важно, може да е природна козметика, значи може да содржи се што треба да содржи еден производ. Но многу е битно како ќе ги комбинирате компонентите. Па од самата комбинација може да излезе и производ кој што не е добар. Затоа е многу важно, јас најмногу време трошам на формирање формула, создавање формула за одредена намена, ако е тоа лосион за тело или е крема за раце или е крема за лице. Значи, што барам јас, каков производ да направам? Така, сакав да прашам така, за каков тип на кожа се наменети овие производи? Па имаме за сите типови на кожа, значи имаме и за масна комбинирана нормална, кожа, така. Имаме за нормална, да, сува кожа, имаме за раце. Сашка, кој што интересот се... за кој тип на козметика е најголем од потрошувачите од вашето искуство? Колку веќе време се занимавате со производство на козметика? Па 5 години. 5 години. Да, 5 години повеќе, што се троши повеќе? Природна, органска, веганска? За што постои најголем интерес? Најчесто е природна козметика. И во тоа секогаш објаснувам што купува клиентот од природна козметика, што подразбира под тоа. Така што прво правиме еден разговор, па потоа одлучуваме што е најдобро за неговата кожа и за неговите потреби. Јас би сакала да ви се вмишам малку. Разговорот и оваа млада сила овде, која што е огромна подршка на наставничката, би сакала да ги прашам за какви формули се тие заинтересирани и дали тие ви предлагаат нешто, за какви линии би се тие охрабриле да бидат еве вака автори на некаква линија и колку тука ви се надополнувате всушност додека ја формирате формулата, бидејќи морам да ви признам дека хемиските формули не се некоја моја силна страна и не биле никогаш некој предмет на моје истражување, но ми е интересно ова што го правите, а тие се толку ги гледам дека ве слушаат со огромно внимание и љубов. Кој ќе ни каже? Од Хамза може би? Да. Повели? Јас се викам Хамза Резма, ученик во Крстен Мисирков, член во хемиската секција по која држи на синичката Сашка. Еве како посетување можеме за дезодорансите да кажеме. На хемиската секција секогаш правиме експерименти и последно беше тоа што направивме лабело за уста и тој беше многу добар од природни состојки. Да. Тешка беше формулата? Ја знаеш на памет? Или треба се присетиш? Мора се подсетам. Браво. Одлично. Добро, ти да користиш лабело, тоа девојчињата сигурно ја знаат формулата. Лабелата ги подарија на своите мајки. Браво. И од мајките имаме браво, големо браво. Секоја чесна вистина. Може да си се да си продолжите еве мила Бисера Матеја кој сака од вас. Еве јас ќе ти помогнам вака со микрофонот. Слушнав дека дезодоранси. Да, правите така? На часовите по хемиска секција до сега имам изработено дезодоранси, лабела, балсами за уста, сапуни исто така, сите на природна база.
Формулите се така тешки, не ги знаеме на памет, затоа што... Кој ви ги кажува формулите? Наставничката? Наставничката, да. Вие да, тука нешто предонесувате, имате, може би, со некој, со, еве, да кажеме, да кажете малце од ова, наставничка, малце од ова, ке ставиме да излезе малку по ваше? Па да, најчисто имаме рецепта, но постои експериментирање секако. Додаваме... Тоа го работите на секциите, така? Да, тук, да. Повеќе се интересираат зошто комерцијалните дезодоранси се штитни за нас и што е тоа што е доброто во овие ние што ги правиме. Така што дискутираме повеќе на таа тема и за почеток се одлични. Да ги вклучиме и малце Матеа и Бисера во разговорот. Јас сакам да ве прашам, имате голема љубов од вашата наставничка, која што ви, незината љубов кон хемијата, ви ја пренесува и на вас. Од каде кај вас љубовта и интересот кон овој предмет? И колку ви се интересни оние вон школски активности, секциите? Што правите? Како изгледа една секција? Еве, како ви поминува времето? Па јас мислам дека времето ни поминува баш брзо и убаво. Затоа што и ние се едуцираме и наставничката ни го пренесува се она што го знае и правиме многу убави работи на хемиските секции. Покрај козметика нешто друго изработувате? Например, некој... скроп. Да. Изолиравме скроп. Да, например, минатата недела изолиравме скроп од компир. Како изгледа тоа? Го микроскопиравме исто така. Скробни зрна, така. Да, скробните зрна. Правевме хартија. Да. Од стара хартија рециклиравме, изработувавме нова хартија. За нашите потреби, да. За сите известувања, ние ја користиме нашата хартија што ние изработуваме. Вие сте сите ученици во 9-то оделение, во Крстен Мисирков, во тоа основно училиште. Сте настапувале на натпревар по хемија. Минатите години. Очекуваат и надпревари и оваа година од оние регионални, обштински, па државен, дај Боже, да стасате и да државен. Каде планирате и како планирате да го проложите вашето образование? Останувате нешто што е поврзано со хемијата? Може би медицина, фармација? Кај е вашиот интерес? И кажете ми што, на кој надпревар сте учествувале по хемија и кое место сте освоиле? Да. Јас планирам да одам во средна медицина во Панче Карагиозов. Лани на преварот по хемија имав како прво искуство. Да, прво искуство, како прво искуство на превар од предметот по хемија. Не освоив место, но имав голем искуство за оваа година. Да. Така, оваа година ќе биде за година и подобро. Ќе биде многу подобро и ќе пробам да освоам по подобро место. Така е. Бисера? Така, јас прошлата година стигнав до регионален и освоив трето место. Да. А покрај хемијата исто така учествувам на надпревари од областа на математиката, биологијата, хемијата и географија. Јас освојувам први, втори и трети места. Браво. Значи природните науки. Повеќе. Да. Така. И програмирањето, информатичките науки. За средно се уште се немам одлучено, така да. Добро. Има време уште некој месец, така? Да. Добро. Да се вратиме ние сега со Сашка. Вие имате и ќе имате во месец ноември и промоција. Така, на оваа козметика, може да споменеме да. Каде ќе се одржи и дали покрај овие производи и уште нешто друго произведувате или ова е се од вашата палета на производи? Не, ова е еден дел од тоа што го правам. Имаме веб страна и можат слободно кој сака да не посети, да види да што работиме, што работам. Инаку промоција ќе имам во ноември на овие производи кои што се една нова линија од она што досега го правев со подобрени формули. Искуството ме учи на што треба повеќе да го ставам фокусот, па затоа и во континуитете се подобруваме. И сега ова нема да биде прва промоција. Јас учествувам веќе подолго време на такви јавни промоции, каде што луѓето можат да дојдат во допир со козметиката, да ја помирисат, да ја пробаат, да ја тестираат и да видат за што се работи. Во ноември ќе имаме една промоција и
еве ве поканувам сите заедно да дојдете да се дружиме, а специјални гости ќе бидат овие мои ученици, поддршка моја. Секако. И исто така останува да дојдеме кај вас, сега ние следен пат, да бидеме ние ваши гости и да видиме на лице место како изгледа еден час, односно вон школска активност една, како изгледа една секција по хемија и да видиме како изгледа тоа на лице место кога вашите ученици ви помагаат во производството на ова природна козметика. Така, значи, јас ве поканувам и во името на сите ученици да дојдете, да не посетите, да го видите нашиот кабинет, нашето место за работа, нашата љубов, ќе ги запознаете и другите ученици, ќе видите со каков ентузијазам работиме. А работиме многу. Ви благодарам што бевте наши гости. Јас мислам дека ако нешто не ве прашав, а треба да ве прашам, слободно кажете ми, може би нешто изоставив наставничке, да ве прашам вас? Јас мислам дека кажавме се. Генерално да. Имате ли може би вие како млади луѓе, еве за крај една порака до сите оние деца на ваша возраст кои што не гледаат во моментов? Да им порачате нешто? Јас сакам да кажам дека хемијата е многу интересна и многу, ако ја учите со љубов, многу ќе биде лесно да можете да ги сватите, работите и да совладате многу полесно кога учите со цел да се подобрите на од сите страни. Браво. Супер. Браво. Благодарам уште еднаш. Останува ветувањето да дојдеме сега ние кај вас на гости, да бидеме ваши гости. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам многу успех во се што работите понатаму во животот. Благодарам. Благодариме на поканата. Секоја чест се гледа наставнички дека вашите ученици учат за да научат, а не само за да добијат петка, бидејќи едно е да учиме за оцена, а друго е за да се усовршуваме и непрестано да усвојуваме нови знаења. Браво и посакувам многу, многу уште многу производи заеднички вака да ги создадете со нови формули.